Одличната игра и сигурната победа на Младост Иднина СВ Куманово против солидната екипа на Речица и изненадувањето на колото во Првата фудбалска лига за жени. Оризарки во Куманово одиграа квалитетен натпревар, особено во одбраната. Од повеќето создадени шанси успеа да реализираат три. Победата им ја враќа самодовербата на младите фудбалерки, особено по поразот од Конзули на свој терен во третото коло. ЖФК Кочани немаше тешка задача против Спортски центар Истатов, за што зборува резултатот од 6:0. Најголем проблем на двете екипи беше силниот дожд кој паѓаше речиси за цело време на натпреварот, па не можеа да дојдат до израз индивидуалните квалитети на Кочанчанки. Во наредното пето коло се игра локалното дерби помеѓу Младост Иднина СИ Кочани, што вообичаено ќе биде вистинско уживање за љубителите на женскиот фудбал. Иако разликата во квалитет е на страната на тимот од Кочани, сепак кога се работи за вакви средби, ситуацијата на теренот драстично се менува, бидејќи доаѓаат до израз мотивацијата, инспирацијата и традиционалниот инат да се покаже повеќе од противникот. Вкупната атмосфера ја подгрева победата на Оризарки во Куманово, што е доказ дека формата на оваа екипа оди во нагорна линија.